Добър ден! Конечно го почнав процесот на транзиција од маж во жена. Наскоро ќе бидам Сашка и секој што ќе ми се обрати поинаку во машки род ќе го јаде суфине поплюкан. Па тоа ќе го тужам, наостовно ќе го тужам. Инаку нема некои промени од како почнав со хормонската терапија. Ја почнав многу убава хормонска терапија. И све исто, нема некои големи разлики, освен што ме боли пичката сега. И чекам после само да... Само така и поемотивен, што сум од време на време, помалку неурачунлив. Не, може да ме изнервира најмала ситница. Тоа е све последица на хормонската терапија. Како и да е... Баш гледав пред некој ден снимки од гей парадата во Белград. Имаше еден кренат вака транспарент, на транспарентот пишуваше што ме натера, сакам да ви кажам, да влезам во транзиција на промена на пол. Видав тоа гей парадата, еден имаше иста вака транспарент, држеше во рака еден дечко и на транспарентот пишуваше допустите да мирно пушим курац. Ја го гледам транспаренто, значи многу почнав, и тоа е дел од мојата транзиција, почнав многу бурно да реагирам на вулгарности, на нападно однесување. И сега читам тоа, вика, пустите ме да мирно пушим курац. И викам, дечко, ти си пушал курац. Да знаеш ја како пуш... Мислам, не е во ред да се доизразам до крај. Но тоа беше еден вид тригер да размислам и да решам да овој да влезам во транзиција. И од денес сум Сашка. Да. Дури ми се јави другарче во мојот Кремљ, Владимир. Вика, не можеш, вика, сега и понатаму да бидеш мој агент на Балканот со кодно име Куров. Едноставно не оди тоа. Викам, во право си, Владимир. Не оди. Викам, имаш на некој друг предлог? Вика, имам, како не. Освен, викам, ако не сакаш да ми даеш отказ место секретни агент Путина. Вика, не, отлично си ја опаваш работата, мене не ми смета. А родовите се богатство. Но много е убаво кога има разновидност на родови во светот. Много родови, много диагноз... Ой, мислам, добро. Тоа е негово мислење, не и моје. Се оградувам од неговото мислење, јас. Ој, што сакав да кажам? Да, и ми рече, вика, од сега си Путкина. Не, може да бидеш Куров, што е логично. Добро, викам. Окей, ќе бидам агентка Путкина. Во ред. Што сакав да кажам? Всашност, морам вака да почна малку, за да ја кажам поентата на оно што сакам да го речам. Гледате како уште ми се враќа од време на време. Там... Машкото во мене, знаете, тоа е уште она фаза на транзиција, кога малце збориш на текога, малце ќе се здебело е гласот вака, ама тоа се фази додека, и так се, која ми стави овај се фаза и сега ме боли пичка. Мислам, добро, овај, тоа се фази. Не се. Ја гледав дебатата меѓу оваа кандидаткава на демократите, Харис и Доне, наш Доне Трамп.
od vraništa struško po poteklo, kako se vidi to. I ja gledav te batava i ono što mi padna v oči je deka najverojatno Trump samiot si ja sabotiraše svojata дебата и самиот се саботираше своето, својата кампања и евентуалниот избор за председател на нов председател на Америка. Ово и ште една показна вежба на светот му одржа длабоката држава на САД, уште една показна вежба на светот. И затоа е работата многу деликатна, и затоа најверојатно Харис ќе биде таа која што ќе биде новата председателка на САД, затоа што таа длабока држава до последен момент, како свој кандидат го пушташе во први редови овој, како се викаше, што се поздрав, што се поздравуваше со умрени мајка му, што гледаше Бајден. Значи, до последен момент и на крај што направи, извади комбинација од двете за да удири на најемотивната жица на американските граѓани, на грото американски граѓани, на оние и што се со поотворени сваќања, што застапуваат не толку десни тези и оние неопределените. Фактички со овој потек Deep State-от удри на емотивната жица на оние по-неопределени, на оние неопределените, со тоа што направи две во едно за нов кандидат, а тоа е Харисе и некоја мулаткиња, значи има и овој припаѓа и на црната раса и второ што е жена. Така што евентуалниот нејзин избор, тоа видовме дека Америка еднаш исто така како го искористи како една длабоката држава го искористи како една стапица за американскиот народ кога првпат избрат овој одреди за кандидат црнец за председателските избори, кој што подоцна беше избран за председател Обама. Е сега направи две во едно, значи М, некоја што и припадничка на црната раса и истовремено и жена. Е сега тука треба да се постави прашањето колку знаеше за ова Трамп, колку беше свесен и колку и он самиот глумеше лудило во тој театар, наречен американски председателски избори. Затоа што сите знаеме дека на Трамп му се закануваат одредени обвиненија за, не знам, дестабилизација на државата, да обид за кршење на уставен поредок, не знам за што тама. Така што треба сите да се прашаме колку тој беше свесен за ова што ќе се случи и колку само играше најобичен кловн во целата таа игра месеци пред да биде објавен кандидатот на реп на демократите на овие председателски избори. Ова уште еднаш ни кажува колку е целата таа политичка сцена во Америка исто така манипулирана, контролирана од одредени моќни политичко-финансиски елити, кои што во одреден момент значи можат буквално да стават било кого да биде председател и но зад кулисно да се знае дека тие ја водат целата игра и тие ги влечат конците. Впрочем, тоа го докажа најеклатантно изминативе години кога буквално оставија да биде на власт еден синилен човек, дементен, така што на светот
остана. И зашто им требаше тоа Апла да му го покажат на светот, колку не е битно кој е начело на американската држава, се додека се тие во позадина. Зошто сакаа да се демаскираат на тој начин? И еве уште еден пример дека можат да манипулираат и да играат што сакаат. Изборот на евентуалниот избор на Хари за нов председател на Америка, а навистина во за време на дебатата, мислам како да ви кажам зашто кажав дека Трамп се саботираше себе, значи изгледаше дури наместено на одредени моменти дека е нервозен, дека е примитивен во фаца, дека му иде во истиот момент донака да ја задави Харис. Глумец, некој би ги препознал тие фацијални експресии, тој говор на тело, и затоа мене сето тоа ми изгледаше од негова страна наместено, извештачено. Он намерно сакаше да се прикаже пред американската јавност дека е уште по-радикален, уште по... може да биде уште по-радикален, може да биде уште по-примитивен. Едноставно немаше ни одговори на многу прашања, мислам, зборуваше некој небулози од типот дека не знам тие доселеници од Хаити што били дошли во Америка од не знам од каде, од Мексико, од не знам од каде, дека треба да се избркаат зато што јаделе кучиња, домашни миленичиња, што е, мислам, како да ви кажам тоа, ако ќе го чуете од еден кандидат за председател во јавност, мислам, тој кандидат што го кажал, тоа е како да си пукал во глава практично во таа изборна кампања. Не се изгледаше многу она што не е Трамп, многу нехаризматичен, многу одурен, многу намќорест. Едноставно мислам дека сето тоа беше еден наместен театар во кој што требеше да издоминира Харис. Требеше таа да е таа да го пушти шармот и го пушти, кој што нели ги помина границите на нај телевизиски етер. Мислам дека имаше страшно позитивен оддек незината дебата со Трамп во однос на неизе во јавноста. И дека ако пак не се случи нешто неочекувано, мислам дека во неа треба да се бара и новиот председател на САД, т.е. председателка. Да не сгрешиме со родовиве сега, откога сум жена, мислам, морам и јас самиот, самата да внимавам како се обраќам, нели? И с тоа очекувам и вие да ми се обраќате како жена. Изборот на Харис за председател, пак за председателка во позадина, може да значи само едно: дополнителна ескалација на светските жаришта. Тука пред се мислам на геноцидот во појасот Газа и на западниот брег. Најверојатно затоа им треба Харис на длабоката држава, затоа и треба, за да може да ги доразгорат тие жаришта, значи едното во Газа и западниот брег, а другото во, нели, во Украина и да е југот на Русија во областа Курск. Што да ви кажам друго, освен тоа дека во последно време гледам дека одредени, наречи ги, високи воени старешини на некои држави на НАТО излегуваат со некои, како да ви кажам, предпоставки од типот: еве, доколку се случи најлошото, од каде планираме НАТО, отприлика од каде планира да го изврши првиот удар на Русија, се спомнуваат рути тука евентуални, нели, се тоа оди под заставчето на воена тајна и така натаму, и се спомнуваат рути како
Јужен Балкан, Грција се спомна, Хрватска, нели од тамо ќе тргнале од вамо. Па си реков, ако тргнат Грција, тука сме и ние, нели, у близина. Тука е Бугарија, да ви кажам, да, много близко. Романија. Ја прават најголемата база на Балкано, на во Европа, поголема од Рамштајн. Летонија. Доколку се случи овој сценарио? А верувам дека ќе се случи. Ја не сум ни за, мислам како да ви кажам, ме боли пичкава и за демократи, за републиканци реално, но доколку дојде Харис на власт во Америка, овие сценарија кои што ги посакуваат долго време, тоа го покажуваат со оно што се случува на теренот, особено во Газа и во Украина. Доколку ова се случи, можете да бидете сигурни дека одговорот на Русија ќе биде катаклизмички. Можете 100% да бидете сигурни. Затоа што веќе оно што го гледам, ај тоа што се гледам понекогаш и тета-тет со Владимир Владимирович, и оно што го изјавува јавно е дека му е преку глава веќе од вмешаноста на НАТО земјите во судирот меѓу Русија и Украина, дека му е преку глава што отворено ги помагаат со оружје, се по модерно и по опасно по руската територија, и веќе оно што го кажува Путин не се од ние закани од типот што ги кажува Песков или не знам Медведев или не знам Шојгу, демек за евентуален нуклеарен одговор, не. Путин вели тоа ќе биде, таквиот потек ќе биде дефинитивно крај на американската доминација и крај на уште многу други работи. Вие сте свесни дека од местото од каде што која би се случила таква инвазија на НАТО во Русија, што е се поизвестна, морам да ви кажам, се поизвестна, затоа што едноставно Западот не смее да си дозволи Украина да загуби, да ја загуби војната. А Русија веќе кога е нападната и директно од страна на Украина и земјите од НАТО, веќе нема кај да оди назад. Веќе е све ставено на маса и се е на коцка. Шолц побара веднаш да се почнат, истиот тој Шолц кој што беше на отворањето на германската база во на 15 км од Белорусија. Замислете, германска база отвара, нормално тоа е НАТО база, но со германска војска до 2027 на 4500 војници треба да бе стационирати. Но замислете истиот тој тип. Вчера побара веднаш да почнат мировни преговори меѓу Русија и Украина. И нормално од руска страна на гасни му е стата изјава, пошто веќе за Русија нема ни спор од преговори. Ни збор. Што значи ова беше исто театар од страна на Шолц, германскиот премиер, најобичен театар, или нарачана изјава од знаете кого, чисто да ја каже во јавноста, демекеве, ние сме за мир, за озона, но во позадина се одвиваат стравотни припреми за подготовки за инвазија на НАТО во
Русија, од друга страна самите држави членки на НАТО се подготвуваа за евентуален руски удар, гледате на секаде се одвиваат, се сменија законите, мора да се служи воен рок обврзително. И а тоа обично се прави во ситуации кои пошто веќе нели многу земји нема задолжителен воен рок, значи тоа се прави во ситуации кога ти треба огромна жива сила за да се справиш со одредена инвазија, затоа што во случај на војна голема, значи платената војска е буквално или она професионалната војска е буквално немоќна да се соочи на удар на голема сила. Туку треба тука многу месо, многу топовско месо би рекол за евентуално да се одбрани некоја територија. Не се гледаме исто така како се купуваат земјите, дури од нашиот поблизок регион како масовно се вооружуваат, што значи сите тие, нели, знаете и Србија како воено неутрална земја купи еден куп оружје во последниве 3-4 години и руски противракетни системи и најнови авиони од ова Рафали или Рафал генерацијата на последна генерација од Рафал француските ловци. Се купува оружје од цел свет и повторно Хрватска се вооружува, Словенија, како да ви кажам. Така што си реков, ете, дај барем да сменам пол, ако сум се родил како маш, добро, но барем да си умрам како жена во прекрасниот нов свет што се наоѓа пред нас.